За еден месец треба да заврши реновирањето на тушевите во Кежовица. Динамиката на работа зависи од роковите предвидени во тендерот со кој треба да се избере изведувач на работите. Истиот комплетно треба да го уреди овој дел од единствената бања во источниот регион. Во меѓувреме, Штипски Исар, кој стопанисува со бањата, ги заврши сите подготвителни работи. Комплетно ние ги го спремевме теренот, овде поставивме поравнителен слој за да може да се лепат плочките, ги отворивме прозорите за да нивна промена бидејќи има нови прозори, ги зазидавме сите дупки кои што беа овде, ги саниравме сите водоводот, го средивме електриката. Сега останува оно што ќе го добие тенерот, комплетно да ги излепе плочките, да постави нови тушеви и комплетно овде тушевите во бања Кежовица ќе добијат едно ново руво. Штипската бања се состои од 4 дела: сместувачки капацитет, обшта женска, обшта машка и тушеви. Последниот дел е еден од најпосетените и единствен кој досега воопшто не беше реновиран. Значи имаме 15 тушкавини, имаме и 3 кади кои што беа популярните кади кои што се надеваме во иднина треба да бидат во 2 джакузи, една кадата значи да си остане. Комплетната инвестиција за реновирање на бањата е околу 30.000 франци, од кои 20.000 се грант обезбеден од швајцарската влада, а останатите се инвестиција на Исар и Обштината. Кежовица располага со скромен капацитет од 40 легла, а годишно овде се регистрираат околу 2500 до 3000 ноќевања. Водата е со температура од 62 степени на изворот, исклучително поволна за лекување на костозглобни проблеми.